Три месеци трае неизвесноста и мистеријата со исчезнувањето на Александар Черговски од Берово. До вчера семејството и останатите најблиски целата надеж ја оставија во рацете на полицијата, но од вчера помош се бара од сите. Сакам да апелирам, значи, до сите граѓани во Република Македонија, па и пошироко, ако го имаат негде забележано, да не алармираат, да не известат, па и самиот Александар ако слуша, да се каже каде е, што е, ако има проблем, пошто тој веќе три месеца како го нема. Татко му е со нарушена здравствена, знае тој. Мајка му е отчаена, веќе трет месец го чека да се врати во Берлин. Емотивната голгота на семејството Черговски трае од 18 февруари оваа година, кога тој, враќајќи се од Германија во Македонија, влегол преку Табановце. Од тој момент му се губи секаква трага, а неговото лоцирање за цело време е тешко, бидејќи со себе немал мобилен телефон. Што се случило со беровчанецот е клучното прашање за сите, а одговорите најчесто се сврзуваат со неговата не баш најдобра психолошка состојба во последно време, но и нешто друго. Нема телефон со него, значи од самиот почеток тој излегнал и без двата, имал два телефони, ги оставил во Берлин. Телефон нема. Јавно не го објавивме, мислејќи дека тој со сума на пари што ја зел со него, мислевме дека сака негде да пак да биде и сам малце, да на некој начин да одмори, не знам, вака не алармиравме, мислејќи дека ќе се врати. Но е, вака трет месец продолжува, него го нема. Дали психолошката состојба, парите или нешто сосема трето е причина за исчезнувањето, полицијата се обидува да открие веќе три месеци. Секторот за меѓународна полициска соработка постапува по пријава од Интерпол, Германија. Ги превземаме сите мерки и активности за пронаоѓање на лицето и потрагата по него сѐ уште трае. Информираат од СВР Штип.